Како се подготвуваат политичките партии на локално ниво за престојните локални избори? Некаде се познати кандидатите, некаде се уште не. Како оди подготовката на изборната програма и дали повторно ќе се најдат и во следниот состав на Советот на Општина Битола? Ги запрашавме битолските советници. Подготовките за кампањата се во тек, велат од СДСМ. Во делот на партијата и комисиите кои се во партијата. Нормално, СДСМ како сериозна општинска, СДСМ Битола како сериозна општинска организација, се подготвувајте како во за предстојната кампања, без разлика кој ќе биде кандидатот, без за советници, кој ќе биде носителот на листа, кој ќе биде кандидатот за градоначалник. Ние мораме сериозно да ги направиме подготовките, а потоа по осознавањето, по објавувањето на листите и кандидатот за градоначалник, секако дека ќе влеземе во сериозна финализација на истата програма и интерпретација пред граѓаните. Вие би сакале повторно да бидете советник? Секој сака да продолжи својата успешна работа, меѓутоа ќе оставам тоа да одлучат органите на партијата, доколку смета партија дека треба да ми довери таа шанса, со задоволство би ја прифатил. Наредните 30-тина дена ќе се разрешат дилемите за кандидатите, велат од ЛДП, кои формираа граѓанско движење на Центарот заедно со ДОМ. Оно што се подготвуваме е да формираме еден силен блок кој ќе биде алтернатива на двата големи блока и кој ќе понуди алтернатива на едно радикално движење кое се јавува во Македонија, која промовира еден ефтин и гол популизам. Либерално-демократската партија на овие избори, значи то, заедно во тоа движење, ќе настапи со своја советничка листа и ќе настапи со свој кандидат за градоначалник. Што се однесува до тоа дали јас би се кандидирал повторно на овие избори, мислам дека се уште е рано за такви персонални и кадровски решенија. Во наредните 31 дена ќе се договорат, ќе се разрешат и тие дилеми. Ние сме во постојан контакт со граѓаните. Не го чекаме периодот пред избори, велат од ВМРО-ДПМНЕ. Во моментов работиме засилено, веќе во финална фаза на заедно со председателот на Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ Битола и Обштинскиот комитет и сите други органи на партијата, и во консултација со централните комисии и извршниот комитет работиме на една сериозна програма за Обштина Битола, за која што сме убедени дека ќе биде најдобрата политичка понуда пред битолчани. Лично вие би сакале повторно да бидете дел од Советот? Па видете вака, за тоа кој каде ќе се најди, сепак се прават дополнителни анализи, така да сите тие анализи ќе одат во насока, како што реков, на најдобрата понуда за битолчани. Зборам и кадровска, и програмска понуда. Поинаку и на овие избори ќе излезат со понуда. Велат 4 години го работат она за што биле избрани. Нашата програма е секојдневните проблеми на битолчани кои цело време сме ги следеле, за кои сме нуделе и решенија и идеи, меѓутоа сите наши понуди биле одбиени во Советот на Општина Битола, меѓутоа на овие локални избори тврдам дека граѓаните ќе биде поддршката за поинаку многу помасовна и тврдам дека во наредниот Обштински совет гласот на граѓаните ќе биде пресуден и тоа значи дека сигурно ќе биде поинаку во Битола од ноември натаму. Дали лично вие повторно би сакале да седнете во Битолски совет? Во овој момент течат анкети, сите опции се отворени, дека поинаку ќе настапи на изборите да, во која форма се уште не можам да ви кажам конкретно, меѓутоа дека ќе бидиме дел од оно што се нарекува политичка борба во градот, ќе бидиме сигурно. Како што најавуваат некои политички партии, кандидатите ќе бидат познати во август.